Тошо! Сибница, шо си се качи горе, че патеш? Што Сибница, бе? Абе, я толку риби сум имал у грава, поне најде мене да ми раскинуе. И никад не сум ја терал ролка да носи, разбираш? Слитки прават само селјаци на вртка. Абе, то е тачо, аба шо е ба вртка? Че ти дай да бе и други зрса, боле. Па толку жески шета тука, а осип то, иба и бугарки, ако треба, че плати, бе. Абе, какво плаќање бугарки, бе? Абе, не мрдам да ка не дојде оде, бе. Барам да дојде и да каже пред сите дука да идеме дозвелно, разбираш, батка? Синди се, бе, боре, глуп. Не ми викај глуп, бе, она ми викаше глуп, бе. И вчера онека лежиме у кревет, двајцата и знаеш шо ми вика? Батка, меѓу нас е свршено, а не сум ја пипнал, бе. Она ќе откачува оваков шизик као мене. Од рука и јава. Она оком, ја жив коком. Господине Тошо, доколку за 5 минути не се симнете од покрив, ќе пристапиме кон кажување на мајка ти. И мој пут, кога бехме у Грчка, јас сум се сгужвал као бакшиш, она седнала. Откај знам како се вика шасија на енглески, бе, батка. И у Канада викале даунтаун нешо. Абе, јас со тоа кафе, букети, бомбонери на мајка и на... Абе, јас сум да ме грабнеш и да бегаш, бе. И тетка и ќе чекам ја на автобуска и ќе... Но сам кај стрина и покрај.